Сите се бога ми денеска погон што ги знам, дури цело друштво ми е. Па да видиме дали они се разбираат нешто од екологија, колку знаат или дали ќе ми избрукаат се. Ај, здраво, жи. Нешто ќе сме те брукале, шо? Кјути. Ќе видиме сега. Ај, Карло, прво од тебе. Дали селектираш отпад? Па селектирам отпад, да. Односно, дома собираме пластични шишиња и ги фрламе директно во Дали рециклираш пластични шишиња и стаклени шишиња? Дома селектираме, у друга кеса ги собираме и ги оставаме во контејнер за некој ги собере полесно. На некој начин селектираме, не. Дали си запознат со вендинг машините на Пакомак? Да, знам дека има у Веро една. Две. И ти текнало некогаш да отидеш да рециклираш шишиња? Не, ама треба иницијатива да почнеме да рециклираме. Дали ја користиш? Па искрено не ја користам многу, ама знам дека има и у КАМ, мислам, кај нас и во Веро. А што им правиш на шишињата? Пластиката ја рециклирам, ама не знам кај, у кеси ги ставаме и со Господ напред, кај од. Сината е за хартија, сината е за пластика. Доколку ви се допаѓа анкетава, заследете го екоинфлуенсерот Кристијан Ѓоргиев, тоест мене, и нашите пријатели Пакомак.